safe city. Во идеална смисла на зборот е добро да имаш, еве, има контрола, да не бесне народот, ние како возачи да возиме на места дупло или тродупло и да се убиваме по улиците. Тоа е добро. Но ова е една голема измама од страна на владата, бидејќи поставува камери низ цела Македонија, поточно низ Скопје и на некои автопати, но ако веќе поставува, треба да постави во сите градови. Број еден. Као ова му е тестирање. Број два, мораш да имаш толеранција. Број три, зошто викам ова е една голема измама? Со ова покажува дека се грижат за народот, дека еве се бориме да нема толку сообраќајки, да не гинат луѓето, да нема материјална и човечка штета и така натаму. Но, за жал, ова го прават од причина што можат повеќе да соберат пари во буџетот. Бидејќи ние во Македонија немаме економија, ние имаме нула економија. Она приказната дека сме ние трети, четврти во Европа по бруто домашен производ, дека ние сме една од најдобрите држави и во проценти одиме напред економски, тоа е невидена измама и лага. Бидејќи во Македонија, јас како дипломиран економиста, читам секој ден, пратам и светската берза, и имам познавање од берзата, и инвестирам на берзата. Значи, пратам, кај нас во Македонија само се тоне, економски.